Жителите од штипската населба Баби бараат од општината отворање на зелен пазар. На нив единствениот градски пазар во Штип им е предалеку, со што се изложени на дополнителни трошоци. Треба да има пазар тука. Е, па нема се 3 километри, 4 треба да оди до пазар. Сега виж ли, такси нема и ово скапо се. Треба, како не. Оти? Па да пазаруваме, да не одиме до градов. Скапо е до градов да идеш со такси. Тука е поарно. Па нека има, бе, нека има, се што се прави убаво. Идентично барање имаат и жителите од населбата Сења, кои, иако се релативно блиску до градскиот пазар, тврдат дека не секој и секогаш може да купува од таму. Што треба, да не доводиме доле. Оти треба? Па треба, значи, далеко сме, Дузлаково е далеко, немаме ништо. Треба. Оти? Треба. Е, па оти голема населба и треба да има, пазарче треба да има. Не е многу голема, ама Заштедува трошоци, нели? Да, да. Па ја мислам дека треба. Оти, трошоци помалку. Трошоци помалку, после за ситна работа да не одиш доле у чаршија, тука купиш ти и се вратиш. Па сигурно треба, гледај колку има население тука. Нема едно пазарче да купиш. Тука ова, ја кажи го. За да се оди до пазар треба трошоци. Треба, нормално. И стари луѓе не може да отиде. Од локалната самоуправа на овие барања се подготвени да одговорат позитивно, но потребни се претходни подготовки. Ние како локална самоуправа веќе влеговме во фаза на проектирање на еден таков мал зелен пазар во населбата Баби. Ова е во координација и разговор со населението, жителите од населба Баби, дека е како потреба евидентирано. Јас се надевам дека во следните месеци веќе е утврдена локацијата дека мал зелен пазар ќе добијат жителите од населба Баби, за да можат во текот на неделата да испазаруваат основните намирници и да ги испазаруваат основните намирници од овој зелен пазар. Освен во Баби, мал пазар се планира и во населбата Сењак. Со градскиот пазар стопанисува јавното претпријатие Исар, од каде велат дека организациски се подготвени да излезат во пресрет на граѓаните. Сењак и Баби заедно имаат над 10.000 жители, што укажува дека се работи за реална потреба и дека еден пазар на Штип не му е доволен. Во меѓувреме, желба изразија и жителите од населбата Дузлак.